Здружението на пензионери на Кочани и Здружението на пензионери од Кавадарци утре на спортските терени во одморалиштето Михајлово на Кожух планина ќе ја имаат традиционалната средба на спортистите од двете здруженија, на кој ќе учествуваат најуспешните спортисти и екипи од регионалните спортски натпревари, а ја сочинуваат екипата на Здружението на пензионери Кочани, која ќе учествува на Републичката спортска олимпијада, која на 3 септември ќе се одржи во Радовиш. Средбата меѓу двете пензионерски здруженија ќе се реализира во неколку спортски дисциплини: стрелаштво мажи и жени, шах и теглење јаже мажи, скок од место мажи, трчање на 60 метри жени над 65 години, трчање на 80 метри мажи до 65 години, табла и кошарка мажи. Екипата од Кочани ја сочинуваат 30 спортисти, на кои овој двомеч ќе биде проверка пред државните натпревари во Радовиш. Оваа традиционална средба на спортистите пензионери од Кочани и Кавадарци, која се одржува секоја година во месец август. Минатата година домаќини беа кочанските пензионери, а средбата се одржа на терените на Спортскиот рекреативен центар Пониква.